Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во најновото издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески на средината од оваа работна седмица, одморајќи малку од политиката, да речеме, и од оние теми кои постојано ги разработуваме, а се конкретно од политички аспект. Денеска ќе се осврнеме на нешто што можеби го сметаме ние новинарите кога се ги делиме темите за пограѓанска тема. Денешната тема се однесува токму на хаосот за кој што обвинуваат граѓаните за сметките за водовод и канализација, а од јавното предпријатие велат дека станува збор за рутински опомени. Прилогот на колегата Христијан Баневски токму во продолжение, за да може да завлеземе во темата малку повеќе, а вие секако имате простор на нашите два телефонски броја 0260 91 924 0260 91 925 да се јавите и да споделите, па еве бидејќи станува збори за сметки и слични работи, можете и конкретно не само и за водоводот, туку и за нешто дополнително, но тоа да не биде премногу долго, бидејќи знам дека некои има долги листи веројатно на обвинување, за да може да оставиме простор повеќе граѓани да се јават. Прилогот на колегата Баневски во продолжение. Хаос пред шалтерите на јавното предпријатие Водовод и канализација. Стотици граѓани деновиве со часови чекаат на шалтерите за да ги решат неправилностите во нивните сметки за надплата. Голем број од граѓаните добиле сметки во кои се предупредуваат да ги платат за останатите сметки, а во спротивно сметката ќе им биде зголемена за судски трошоци и извршител. Некои од нив се жала дека веќе им биле блокирани сметките без да знаат зошто и велат дека претходно не добиле никакво предупредување. Дел пак велат дека се принудени да плаќаат за услуги кои не ги користеле, да плаќаат сметки за домови кои повеќе не се во нивна сопственост или да исплаќаат за останати долгови на нивни роднини кои претходно веќе ги подмириле. Обвинуваат дека јавното предпријатие не ја ажурира својата база на податоци. Голем дел од граѓаните се жала дека добиле сметки за наплата со износ многу поголем од нивната потрошувачка. Дел од нив пак велат дека добиваат опомени за заостанат долг иако навремено си ги плаќале сметките. Тие воглавном се жалат на како што велат неажурноста на оваа јавно предпријатие. Он белешка не ни донел сметка и нас одма опомена ни иде за 570 денари. А плюс имам за извршител, господјата е почината пред 3 години, нема во незе никој да живее во таа куќа и вчера иде опомена од извршител дека ќе ја тужат. Ова е јака машинерија на пари перење. Оваа држава не знам до кај ќе оди, што ќе прави со ова. После 6 години ми наплаќаат ова комунална хигиена. Викам, јас си плаќам редовно се, што да плаќам. Еве ти број 1, број 2, 2011 година, тие 3 месеци ги имам платено. Од јавното предпријатие Водовод и канализација ги отфрлаат овие обвинувања и тврдат дека станува збор за рутинска опомена за заостанат долг на граѓаните. Содржината на овие дописи е можеби конфузна за корисниците, па наместо како опомена тие ги сваќаат како извршна одлука, со што доаѓа до забуна и хаос во просториите на предпријатието, додаваат оттаму. Тоа беше прилогот на колегата Христијан Баневски, кој токму за ова прашање се посвети во текот на денешниот ден. Прилог кој повторно ќе го погледнете во дневникот во 17 часот со сите останати детали од изминатиот период на денот. Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, повелете. Поздрав од Кичево, Николче Петерски. Поздрав и до вас до Кичево, повелете. Благодарам. Како прво, стварно не можам да се значудам од оваа власт, господине Огнен, што све се дешава во текот на животот на граѓаните. Значи, сите знаеме како бевме замолувани дека вода нема да плаќаме и ред други работи известно време и подолго време, дека сето тоа ќе биде опростено, само да одадеме гласот за оваа власт. За жал, тоа не се исполни. Сега им идат сметки невидени по 30, 20, 40 илјади денари за луѓето кои не плаќаа. Исто кој и јас сум учесник во тие кога сега дојдов во ново живеалиште, можам да речам, имам за останати долгови, сепак тие долгови мора се платат и ќе си ги платам како и секогаш. И мислам дека во спротивно, ако некој сака нешто да ви нанесе, значи стварно во интерес нивни на тие извршители и судските трошоци, све ќе ги сносиме ние граѓаните. Затоа мојата препорака на граѓаните ќе им порачам уредно плаќете и сметките, оти стварно ќе остане без нас. Овие не бараат начин како да ни ги земат парите. Без разлика што граѓаните во општина Другово, каде што јас живеам,
Верувајте или не, све со само придоне, сами искупу, плаќање на сетки, сами копање све, водата ние плаќаме по 1000 денари до 1200 со ѓубрајна, а ѓубрајна немаме ништо. Значи сепак нека имаме услуги, нека си земат пари, никој не е против. Значи ниту едното го имаме како што треба, ниту контењер, ниту ова, ниту она. Значи ниту другото. Затоа и нека чујат оние кои треба, мислам дека нешто да ни изгледат во сусрет. Ви благодарам што ме слушате и посакувам се најубаво во текот на целата недела. Јас вам ви благодарам за јавувањето. Поздрав до Кичево. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Па сега ја ќе се поврзам малце со законите во оваа сфера, колку можам. Ја мислам дека после година или две сметките застаруваат. Како може сметка од пред 10 години на починато лице да му доваѓа извршител? Тоа е незаконски према мене. Второ, бидејќи сум жител на Скопје, па луѓе, треба да им помогнеме на зградетина да ја направат. Па сега на секој начин гледаат да земат некој денар повеќе од граѓаните. Благодарам многу. Јас вам ви благодарам за јавувањето. Поздрав и до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Ало? Ве слушам. Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете. Сум граѓанин од Скопје, па сакам нешто да се јавам. Мило ми е. Затоа што мене ми дојде Огнен, стварно редовно ја гледам емисијата, меѓутоа не скам да бидам нападна да се јавувам. Ако нема гајле, затоа сега добивте можност. Ме потикна малце да се јавам и јас, пошто сум јас у таа група. Ајде. Ми се случи вака дека ми прати опомена, не сум ја платила водата. Кога гледам 8 сметки платени, 4 не платени. Отидов, подмирив, платив све. И ми рекоа, за тие 4 вика, можеш ли сега да платиш? Викам, јас сум пензионер, не можам одма да ги платам. Наредната пензија ќе дојдам ќе ги платам тие 4 сметки. У меѓувремено, додека дојде наредната пензија, у меѓувремено ме дале на извршител со платените сметки и со овие 4 неплатени. И денес 2 дена вртам операторите зафатени. Никој не се јавува. И денеска едва и добив, па и плюс на извршител платив. Имам платено и на извршител. И ми се јавува, и денеска едва и добив, и вика, соберете ги тие што сте платиле, па дојдете да видиме што сме направиле. Па како викам што сте направиле? Не ли се договори? Викам, кој ќе земам пензија, преку пат сум тука, ќе дојдам, ќе платам. И сега остану петок да видам што ќе направам. Не знам, ова е страшна работа. Ова е плячка невидена на народот. Ја не знам овој Груевски што мисли овој народот, кожата ли мисли да му ја одере више. Не знам, стварно не знам. Добро. Толку сум изреволтирана затоа. Се ова редовно ја пратам вашата емисија и стварно ме потикна да се јавам. Ако, мило ми е. Фала многу и убав ден. Ви благодарам за јавувањето, убав ден и за вас. Да, секој ќе си пронајде своја тема тогаш кога ќе дојде редот и кога ќе му дојде време да ја искоментира. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Поздрав до сите. Благодарам. Епа, јас сум еден од тие што трети ден чекав денеска таму пред водовод за нивните глупости што ги прават. Бидејќи нивните инкасатори на 4-5 години еднаш читат, па така доаѓа сметката одеднаш да се плати. И од озгора на тоа дира тужба за и како тужен да ги плаќаш допунските сметки. А второ, имав исто дуќан у двор, кој е срушен, тоа беше бифе билјард, срушен уште пред 11 години, 2004 затворен. Они сега ме теретат за 2009 и 2010 да платјам сметки за ѓубретарина, а објектот воопшто не постои. И за тоа сум даден пак на извршител, но од некои вработени таму слушнав, наводно било наредено мора пари да створат. Па како знаат? А тоа истото се дешаваше и со управа за приходи. Те блокираат бесправно и ти од управа викаат, наредба имаме, што да правиме ние? Иако е бесправно, треба да собираме пари. Така да, ова е баш и бозук. Нема крај. Со овие работи. Добро. И ќе продолжите да одите пред шалтерите на водовод? Што? Добив тоа и туженото и све да си плаќам на рати. А за тоа што ме тужат за дуќан од 2004, за да им затворен 2004, а ја да им плаќам 2010 и 2011, епа нека дојде извршител, па ќе му дадам ја еден кубик земја тука од дворот.
за да се раздужиме. Добро. Ви благодарам за јавувањето, да. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добро, дали имаме некој друг на другата линија веќе да успеа да воспостави комуникација? Дали се слушаме? Добар ден. Добар ден. Во денешното издание на Очи во очи разговараме токму за хаосот со сметките за водовод и канализација, за кои што од јавното предпријатие рекоа дека тоа се рутински опомени. Добар ден. Добар ден, колега. Ве слушам, повелете. Петар Христовски Пепи. Поздрав до вас, повелете. 80.000, фала, поздрав до сите во 24, Благодарам. поздрав до сите. 80.000 ми дое сметка предупредување. Колку? 80.000. 80.000. 80.000. За вода и смет. Да, од не знам која година, од 2006 имам платено све, сега жена ми оди брка, натаму уште сега незгодно ми е да ја прашам, те плашам, што ќе ми кажи, значи ова е ужасна работа. Платено 100 милион %. Значи може да дојде до некој што е малку вака разочаран, депримиран, да направи нешто што не треба да прави. Мора да се прекине хитно со ова. Предупредувам, може да дојде до лоши ситуации, до убиства, како што направи Томе пред 30-50 години. Знаете, од пивара. Фала, поздрав од Петар Христовски Пепи до сите. Поздрав и до вас и благодарам за јавувањето, да не одиме со толку црни мисли. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Добар ден. Ве слушам, повелете. Ало? Да, намалете го тонот на телевизорот да не ви доцни гласот. Одма. Ајде, благодарам. Ало, добар ден. Да, ве слушам, зборувајте. Сакам да кажам поздрав за мисијата. Благодарам, поздрав и до вас. И ова, речеме, исто тема, што е многу вака интерес на граѓаните. Но слушатели доста незадоволни се гледат. И истите се што се гледа. Се хаос беше порано од поранешната да не кажам партија, тоа е, значи, душа вадници, гледате, никако на народот не дадеа ни градија. Сите јавни предпријатија беа по стечај. По стечај. Никако не работее домакински, само грабеж праве и на пола. И подка, и беа по задужените нема каде. Ништо не плакан. Анархија се ладееше. Сега владата се замеша, владата наша, благодарение на владата, даде пари по сите јавни предпријатија, да кредити, за да може да се работи домакински човеци поставија, ево, се функционира. Сите јавни предпријатија функционира. Зато има разлика. А тие што не си плакале, тоа е само да се кажат, не домакини се, гледа се. Сами се јавува дека толку колку дугови имале. Па не се домакини, не си плакале. Шо не се плакале, ки има. И гледам ги сите тие, поготово се јавуват јавно незадоволни. Па ајде бе на избори, ајде покажете се на локално, на централно ниво да видиме што ќе добиете. Него само за афери. Афери, ништо друго од опозицијата, само афери, само фалсификати со лични карти. Добро, ама тие афери не се пишани во сметките за вода и канализација. Сите треба да си плакаме. Се тоа под загуба од нино време, кога немаме ние, загуба беше се по грабеж. Сите оставија дуго по сите јавни предпријатија. Павло Кажонка, сите директори оставија. Сега нема ред, сите имат јавното предпријатие плати имат, возни паркови имат, чисте се, работе се, домакински се, кредити ги врна на буџетот на владата. Значи, има разлика. Добро. Во сите теми што ги кажувате, сите луѓе истите се јавуваат и се незадоволни. Ево ве ни избори се добиваат гласови. Него бегат вашите лидери, само зашто са? Зашто правија криминал? Они правија криминал. Добро. И ви оставиено. Добро. И кредити и се. Пријатно. Пријатно и до вас, ви благодарам за јавувањето. Ке се задржиме од следните јавувања, се разбира, на сметките за водовод и канализација, освен ако немате добиено дома сметка за вода на која што вели дека треба да платите една афера. Добар ден.
Ало? Ве слушам, повелете. Добар ден. Поздрав да вас, повелете. Значи, јас ке почнам да ви се јавувам као вие предплатените изгледа. Добро. Значи, кога беше дипломатијата ви се јавив... Ама погодени ви се темите, не за друго? Да, вчера не можев да ве добијам тоа као од ден, не можев да ве добијам за демократијата. Значи, и овака ме иритираат уствари повеќе јавувачите него темите. Значи, оваа ме предизвикава тие, значи треба да разликуваме што е политика, што е економија, што е живот, што е обврска. Нашето незнаење и неумење, нашата неедуцираност на граѓаните не ме ослободува од некои обврски. Ја овдека не гледам никаква политичка тема. Значи, иначе се јавува слушателка граѓанка од центарот на Скопје, да кажам, од плоштадот. Така, повелете. Значи, не знам зашто овдека би мешале политика. Не знам ни јас. Имав еден случај, значи редовно ги плаќам сметките, кон сите услуги кои ги добивам. Ако некој се согласил да живее во град и во метропола, и ако не е во селски двор, значи мора да плаќа и паркинг, мора да плаќа и вода, мора да плаќа и парно, и не знам кои други работи. Што би правил ако се најде тој во Америка и ако не плати 2 рати за кредит, за куќа која ја земал на кредит? Ќе го иселат, на никого нема око да му трепне, нема да има и оваква емисија каде што може да се јави. Значи, ако јас нешто плаќам, очекувам сите оние кои живеат во Скопје да плаќаат. Али за сметка на тоа, да добијам и услуга соодветна на она што го плаќам. Значи, искуствено тоа ме иритираше. Не е точно, не можеме ние дрвја и камења и не сакам политика никаква да мешам. Значи, добив една опомена, јас редовно ги плаќам сметките до 1 по добивањето. Значи, очекувам тоа да го прават сите. А дали е некој невработен? Дали некој има 16 ниви некаде а сака да живее у центар на Скопје, а тие ги рента? Дали некој? Значи, ако не сум способна да живеам во Скопје, нема да живеам во Скопје, ќе се вратам во Свети Николе. Ќе живеам таму и ќе обработувам тоа. Или ќе одам во Америка. Али тоа што ми е обврска кон јавните предпријатија, ќе си ја исполнувам целосно својата обврска. Значи, луѓето се прекрасни и многу љубезни во водовод и канализација. Значи, една сметка за останата од 9 месец случајно. Значи, дали не дошла, дали ја ставил во погреш, нева. Се јавив. Најљубезно ми кажава, отидов истиот ден, ја платив, им ја се јавив. Значи, ми рекова веќе за 2 дена дека им ја раскнижена. Значи, ништо она што јас сум го подмирила кон државата и сум го потрошила, односно кон државните или јавните предпријатија, значи, никој не дошол да ми чукне на врата. Значи, и ве молам во оваа емисија, сите тие гледачи, значи, да се држат до темите. Значи, луѓето на телефон, значи, јас не појдов до водовод и канализација. Значи, толку љубезно и коректно се однесуваа. Емисиите да се користат конкретно за темите. За темата, добро. Сите оние кои не си ги исполниле обврските, кон ЕВН, кон водовод, кон, не знам, хигиена, кон улично осветлување, а сакаат да живеат во Велеград, ве молам, нека платат, па нека повелат во вашата емисија да даваат коментари. Малку мислам дека несоодветно ви е барањето по однос на тоа живењето во град и слично. Не знам дали мислите дека луѓето во Свети Николе не плаќаат вода. И мислам дека малку некултурно од ваша страна, но во секој случај... Не, во тој смисол не плаќаат. Така го кажувате, многу ксенофобично ви делува муабетот. Не плаќаат вода. Ако се бунарски се снабдуваат, бидејќи јас познавам луѓе што се скопјани и од Скопје и не плаќаат вода. Значи треба да се исклучат. Па тоа е веќе друго, да велите некому да се врати назад. Тој што не плаќа, значи тој што не ги подмирил обврските кон јавните предпријатија. Ако јас ги плаќам, очекувам секој граѓанин на оваа држава да ги плаќа. Не може да има привилегирани. Точно, затоа не сватив кој е проблемот со луѓето што дошле од надвор да живеат во Скопје. Привилегирани не може да има во државава во однос на обврските и плаќањата кои ги имаме. Затоа повторно ве прашувам, не ви ја сватив логиката зошто луѓето дојдени од надвор, не плаќаат сметки, директно нив ги обвинувате.
Не ги не, погрешно ме разбравте. Да, затоа што цело време нив ги користевте за пример. Затоа што кај ние плаќаме и затоа што ни го собираат ѓубрето од контејнерите. Да. Значи има коментари дека нема потреба за тоа да се плаќа. Значи нема потреба таму баба ми кај што живее, можеби нема потреба да плаќа. Затоа што нели го палат ѓубрето. Али овдека затоа што доаѓа секој ден камионот да ми го собере сметот, има потреба да плати. Добро. Значи во таа насока. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Еве јас ќе ви кажам дека има многу села во Македонија каде што исто се собира ѓубрето и не се пали баш секаде, ама тоа е веќе кога човек ќе прошета малку понадвор. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Дали имаме некој друг на другата линија? Ало, добар да, ден. ве слушам, добар ден. Прв пат се јавувам во вашата емисија. Мило ми е, повелете. И сакам да искоментирам и јас малце. Да, повелете. Госпожата пред малце што се јави, сакам само така малце да коригирам. Дали знае она со какви лични доходи има примања уствари, што кажува оти треба секој да ги плата. Свесни сме ние што сме истрошиле енергијата, оти и водата, и се да се плати на време, ама дали има пари и колку останават со 6.000 социјална помош, оти ние сме социјална држава, наистина е таа, и 9.000 плата. Јас сум вработена со 37 години работен стаж. Земувам 12.000 плата, од кој минал труд имам 3.000 дарки. Што треба попчин да платам јас? Дали треба лекове да земувам, дали треба струја да платам, дали треба вода да платам, знам, од сам го истрошила, тоа треба да го платам. А как да го подмерам тоа? Значи јас не треба да јадам, него да бидам изчистена према државата. Така, добро. Ви благодарам за јавувањето, да, поздрав до вас. Значи, темата која што денеска е поставена, точно затоа и реков на почетокот дека е граѓанска, бидејќи зафаќа многу аспекти. Зависи од економскиот стандард на граѓаните во државата, зависи од тоа колку плата земате, колку е вашата куповна моќ и колку моќ имате, впрочем, да си ги подмирите долговите кон јавните претпријатија кои ви обезбедуваат услуги. Истовремено станува збор, повеќе аспектот и на колегата Баневски во прилогот беше за тоа дека настанале некои пресметки кои што граѓаните сметаат и се жалат дека не се точни, за кои пак од предпријатието велат дека станува збор за рутинска опомена. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Гледач од Скопје. Поздрав до вас, повелете. Значи, имав ваква прилика исто и на господјата да се надоврзам пред тоа што рече дека сите сметки мора да се плаќаат. Тоа е факт, дека сите сметки мора да се плаќаат, али факт е дека година и пол на мене ми нема дојдено сметка за ѓубрарина од КХЦ. На мое лично идење таму, година и пол платив медален на извршител дека немам платено. Сметка година и пол немам дојдено тука, дома на адреса кај мене. А имавте побарано некаде, се обративте до КХЦ или? Значи јас сам на лично мое барање отидов да видам зашто не ми идат сметките. Година и пол неплатено, имам 2 тужби за тоа, за комунална хигиена зборам, за хигиена, да. За водовод исто така, ненавремено доаѓање на читање на саатите, не носење на белешки и тоа ти е хаос. Значи сметки немавте, побаравте да прашате зошто немате и добивте 2 тужби. 2 тужби имам за 2014 година и 2015 година за тоа што сметката не ми е дојдена на адрес. Така. Добро. И До мене имаше уште еден што не живее од Скопје, значи правевме молбе, што не живее од Скопје, у Скопје имал куќа тука, значи не можеше да се разбере. И он имаше 4 тужби, значи 2011, 2012, 2013 и 2014. 50% вика таа што работи, 50% вика мора да плаќаш вика ѓубрари и водовод, а не живее во Скопје. Барам да видам што е работа со оваа држава. До кај ќе стигне? Така. Значи треба да има тука, како у старо време што е било оној еден кмет усе, и треба да земе едну мотку и тој треба да поведе ред подхитно. Така, добро. Ви благодарам, да, ви благодарам за јавувањето. Дали имам некој друг на линија? Ало? Ве слушам, повелете. Добар ден. Добар ден.
се јавам во врска со темата. Повелете, ве слушам. Господјата пред малку што се јави, што го кажуваше од град до град, ваму таму, изгледа она работи у водовод или у Евана некаде. Сигурно таму. Сега нас ни дојде сметка, значи цела година инкасаторот него чита водомерот и ми доаѓа мене сметка 13.000 да платам плюс за 11 месец. Само за еден месец 13.000. Да, значи не го читал господинот саатот цела година и вика 13.000. Отидов таму и ми направија коваѓи на 3 рати под наводници. И сега првата рата ја платив и сега одма ми доаѓа сметка за предупредување. Па чекај бе, што вика господјава, владата не е она, како да не е онадва? Ми 4 месеци плата не сум взел. Со што да платам? Прво, например, сум бил надвор, у Швајцарија сум бил. Таму сметот не се плаќало кај нас од квадратен метар. Таму си купуваш врекички и со врекичката, например, од комунали се купуваш врекичката, можеш овој месец да потрошиш 20 врекички. Можеш ниједна да не потрошиш. Значи така ја плаќаш ти комунали за таму. А тука удри. Абе дали е тука или не е тука, зимаат пари. И ова е жива пљашка. Водата е најскапа, струјата е најскапа. Тука све е најскапо. Само гледа владата да си прибере пари и баш ја гајле. А дали јас сум взел плата или не сум взел плата, него не го интересира. Они мислат дека господјата мисли дека ние во Париж живееме или во Њујорк. Она била ли во Америка па да види како е? Во Америка добро, да не зборуваме за неа во ред. Тоа сакам да ви го кажам дека не се коректни уопште. Добро. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Дали кога ќе отворите тема за локален ксенофобизам, секогаш да очекувате реакции кои што ќе ви се појават, особено во доба на живење, каде што миграцијата внатрешна во државата е многу природна и многу нормална, но кој што си посел тоа ќе жнее. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Овде граѓанин од село Извегово. Поздрав до вас, повелете. Види вака сега. Ние во Извегово имаме вода, ама сами што сме носеле. Добро, значи сами сте си обезбедиле водата? Сами сме обезбедиле вода. На мојата, лично јас сум тој што сам сум обезбедил вода, на мојата линија живееше 50 фамилии. Сега вака да послушаме добро. Пошто сите се комунали платени. Од општината немаме ни абер ни ништо. Погласно држијата. Да, повелете? Доаѓа сметки, а буквално саатот е на моје име. Сметките која 3 месеци, 5 месеци, 6 месеци доаѓаат. Се што е со мене, што е со другите луѓе кои ја исклучам струјата, водата, ќе немаат 40-50 фамилии после мене. Така? Дали тука сум ја виновен или општината е виновна што не донела вода? Кога сите сме на комунали, платени и се дозволи со сите церемонии. Исто ќе кажам тоа на господјата. Ја плаќам комунали за канта 300 динари. Ја собират еднаш неделно. Таа господја живее на асфалт. Ја живееме у кал. Дали сме тука заедно со истите сметки? И дека ми каже на мене што е подобро, да си плати сметката или не плати сметката, па се јас седам у кал. Јас секав тој ден колата ја перам. Так. Секој месец купувам кондори нови или патики. И кој е учар? Господјата што живее со стекле со 12 сантима, да качи зграда, или јас што живеем у село? Така. Слободно дојдете екипа, видите, снимете, па ќе видиме што е разликата. И на кого се поише се терети. Лично има 200 метра влечена линија. Од мојата линија има земјалиште 30-40 куќи, од мојот саат. Така. И што е тоа сега по-фино? Кажи ми, се објасни, и господин дека слуша, дека да слушне. Слуша. Слуша сигурно. Добро. Дојде и огнем, во Избегова, ја и ти се знаем многу, ја сум Иле, се гледаме стално на митизи. Нека дојде и ке една телевизија и ке видиме каде што е. Што е таа господја подобро од мене? Ја 300 и кусок на куќи. Добро. Аз се комунали сум платил за сите церемонии. А живееме у кал. Добро, ајде да оставиме простор, бидејќи на крајот на емисијата сме некаде уште за други јавувања. Добар ден, дали имаме некој друг на линија?
Ало? Да, ве слушам, добар ден. Добар ден. Повелете. Се јавам лично од Прилеп. Да, поздрав до вас, повелете. Со свртки за вода. Ало? Да, ве слушам, зборувајте, да. Ама не сум. Не, вие сте во програма, зборувајте, ве слушам. Абе, збарувам таму отка. Може би имате фонија некоја бидејќи ви доцни гласот, без разлика, вие сте во програма, сите гледачи ве слушаат и јас ве слушам, повелете. Добро вечер. Да. Се јавам од Прилеп. Од Прилеп се јавувате за сметките за вода. Да. Ајде. Друга, јас се слушам. Вака сега, ако имате... Да. Ајде. Друга, добро вечер, ова ти е емисијата, се најубаво. Благодарам, ајде. Али, вака ви кажам нешто. Со водостопарство, со наплаќање за вода, сметки. Да дојдете во Прилеп, па да видите. Ало? Зборувајте, господине. Да дојдете во Прилеп. Јас сега се некој ми тува таму на телевизија што Вака, значи не ви зборува никој. Немате гласови, друг не зборува ништо. Вие сте тие кои што го слушаме, вие сте тој кој што го слушаме, зборувајте, бидејќи ќе морам да ве прекинам да пуштам некој друг гледач. Да дојдеме во Прилеп, да снимаме, да видиме што се случува. Што се случува? Знаеш што се случува? Не, господине, да не ме прекинуваш, те слушам сега телевизија, те слушам. Знаеш што се случува во Прилеп? Вака ви кажам отворено. Во Прилеп сте категоризирани луѓе, народ е категоризиран. Едни прилепчани вода не плаќат, што работат лично во комуналното предпријатие. Не плаќат вода. Ало? Добро, ви благодарам за јавувањето, мислам дека нема да се разбереме. Значи, кога ќе се јавите во емисија на која и да е телевизија, 25 години тоа се зборува по телевизиите. Не го вклучувајте тонот на телевизорот да ве слуша комшијата од 4 горе, а вие живеете на 1. Бидејќи тогаш се јавува фонија. Таа фонија пречи, ви доцни гласот, вие доцните во емисија, не се слушаме и си викаме цело време ало. За да не се случува тоа, намалете го тонот на телевизорот и јавете се. Комшијата секако ја гледа истата емисија и ќе ве слушне дека зборувате. Дајте друг гледач. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. По темава се. Повелете. За водолов. Ова е прав хаос. Прав хаос, ради тоа што еден пример ќе ви дадам. 2013 ми доаѓа за останата сметка, иако не сум живеел во куќата што ја купив. Немам живеено, 2013 ми доаѓа сметка 46.000. Тоа паушално го вадат некој си просек. На колку членови живеат, од кога сум пријавен, како сум пријавен. Од кога пријавив, имаше некоја акција, од кога пријавив водомер, све редовно ги плаќам сметките, меѓутоа доаѓа за останат долг 146.600. Имам разни тужби до град Скопје, до водовод, за интервенции, за да се намали сметката, меѓутоа никакви реакции. Сега пак стигна опомена пред исклучување. Исклучен сум, меѓутоа сега постои цевка, бидејќи без вода не се може. Ги молам со писма, со интервенции да постават водомер за званично. Сметката иде паушал, 1300 подолене. И тоа е. Добро. Ви благодарам за споделувањето на вашиот случај, истовремено и на сите оние кои што споделија мислење, дали беше лично искуство кое што го имаат по однос на ова, или пак веројатно беше само критика на тие кои имаат лично искуство, или едноставно своето убаво искуство кое го имаат со водовод и канализација, во кој да е град и од каде и да се преселени, во кој и да е друго место, кое што нема никаква врска со темата. Ви благодарам за вниманието и пријатно.